Социјалдемократскиот сојуз како сериозна партија и овој пат изгради, тоа е, направи програма во соработка со експерти од сите области кои ни помогнаа да направиме програма која ќе ве излезе во пресет на граѓаните и кои ќе ги пронајде реалните потреби кои потоа ние како советнички група ќе ги реализираме во Советот на Општина Тетово. Ние имаме 7 топ најважни проекти, така се ги крстивме. Прво изградба на мини спортски комплекс помеѓу новоизградениот базен и постојното фудбалско игралиште. Изградени ќе бидат терен за мал фудбал, терен за тенис, како и урбана опрема и простор за забава за најмладите, детска патека за ролери и велосипеди во кругот на спортскиот центар. Поддршка за реализација на граѓанска иницијатива Тетово сака парк, изградба на градски парк во Тетово, пробивање на улицата Видое Смилески Бато до село Порој Джепчиште, изградба на мост на Поројска река со цел растоварување на секојдневниот сообраќајен метеж на централното градско подрачје. Конечно пробивање на булевар Благоја Тоска од новиот мост на река Пена кај клиничка болница Тетово до булевар Илинденска во вкупна должина околу 2 км. Реконструкција на улицата Борис Кидрич и тротоарот кај спортскиот центар што води до автобуската и железничката станица. Изградба на современ двонасочен пат што ќе оди над населбата Дреноз до село Лавце и Тетовското Кале со крак до село Селце. На постојните патишта до Кале и Лавце да се изградат пешачки и велосипедски патеки со комплетна вертикална и хоризонтална сигнализација, осветување со канделаби, со лед светилки, дарворени, покриени видиковци на секој 200 метри со клупи за одмор, корп и смет. И како мислам една од поважните наши ветувања и најважните и реализација на наши проекти ќе биде воведување на бесплатен автобуски градски превоз за пензионерите и за лицата со посебни потреби. Мислам дека доколку добиеме мнозинство во Советот, дека овие проекти ќе бидат реализирани. Ви реков, ние сме сериозна политичка партија, транспарентноста и одговорноста се наша одлика, па така и за сите наши проекти, за сите наши иницијативи, за сите наши работи што ќе ги правиме во Советот на Општината, ќе биде јавноста известена. Сите проекти што ќе ги правиме во соработка со наши експерти, со стручнаци, нема да тоа биде ништо паушално. Се што ќе биде предложено, ќе биде базирано на факти и ќе биде базирано на сигурна реализација и на реална реализација. Ви реков, ќе се трудиме за се граѓаните да ги информираме, постојано ќе бидеме во комуникација со нив, постојано ќе бидат отворени нашите телефони и се надевам дека ќе внесеме некоја нова енергија во Советот на Општината Тетово кога е во врска, кога се работи за транспарентност. Што е во наш на заложби на социјалниот заложби на социјалдемократскиот сојуз во оваа сфера се многу конкретни. Ќе се ревидираат постојните, ќе се донесат нови урбанистички планови. Знаеме дека ова е се плод на лошите урбанистички планови во нашиот град, загадувањето, огромна бетонизација на нашиот град, немање на зелени површини, ќе се обезбеди порационален пристап и подеднаква достапност на услугите до сите граѓани и потенцијални инвеститори, ќе решиме градската и приградската сообраќајна мрежа, ќе изградиме нов современ плоштад. Руралниот развој на општината ќе го потикнеме преку развој на земјоделието и на селскиот туризам. За ова имаме посебен акцент ставено, во теке се работи со експерти за проекти за рурален развој и за селски туризам. Околу комуналната област, реорганизација на комуналната сфера која ќе резултира со чист, светол и уреден град, животна средина и задоволни граѓани. Решавање на проблемот со градската депонија, дефинитивно, изградба на нови реконструкција на санација на постоечките канализациони линии,
главен колектор и пречистителна станица. И многу битно ќе ни биде во нашата програма, тоа е уредување на новите градски православни гробишта во село Фалише со соодветна инфраструктура. Па сето ова е внесено и во хаосот, и за паркизите е внесено во овој наш дел каде што ветуваме за донесување на урбанистички планови, се е тука офатено. И еве, уште еднаш ќе повторам, ќе се стави, ќе се пробие конечно булеварот Благое Тоска до новиот мост на река Пена, кај клиничната болница, до булевари Нидлеска во должина 2 км, и мислам дека тоа многу ќе го растерети исто така наш сообраќајот во градот, исто така ќе се пробие улицата Видео Смилевски Бато, и видеков ова е се правено нашата програма во соработка со експерти кои ја познаваат тоа областа, и верувам дека ќе работиме за доброто на сите граѓани во нашиот град. Прво да пробаме младите да ги задржиме тука, затоа што многу наши млади го ја напуштаат државата, да им створиме прво нив услови за останување тука, а тие услови се нормално здраво образование, спортски терени, еве реков исто во програмата изградба на спортски терени. Образована младина е здрава младина, образована младина е младина која ќе допринесе за развој на општеството и отворање нови работни места. Еве во тек е нова инвестиција каде што на делот нашиот град во развојната зона, каде ќе се вработат за почеток околу 900 луѓе. Мислам дека е тоа добра работа и добар знак дека младите сакаме да ги задржиме во нашиот град.